Дводневниот онлайн состанок на Мешовитата историска комисија заврши со дебакал. И Георгиев и Димитров признаа дека нема напредок. Главен камен на сопнување е придавката македонски, односно јазикот и различното видување како да се представи цар Самуил во учебниците. Според Ангел Димитров, напредокот е нула, а комисијата се движи бавно, како желка. Деталите ги има Гоце Герасимовски. Стравувањата дека средбата на историчарите е осудена на неуспех уште пред да почне се остварија. Првите луѓе на Мешовитата комисија Драги Георгиев и Ангел Димитров попладнево на онлайн пресконференција се согласија за само едно, дека напредокот е еднаков на нула. Главен камен на сопнување било придавката македонски во записниците, кои требале да бидат подпишани. Георгиев појаснува дека бугарската страна на последните неколку рунди разговори настојувале да го лимитираат терминот македонски во записниците, различно толкувајќи го преспанскиот договор. Таквиот принцип на подпишување било неприфатливо за македонската страна. Нашите колеги откажаа да ги подпишуваат записниците. Значи, тие настојува насекаде да се стави македонски. Реферирањето со предавката кон државата, нејзините официјални органи и други јавни институции треба да бидат во соответственост со официјалното име на државата и нејзиното име од на Република Северна Македонија. Според бугарските колеги, употребата на придавката македонски е, речиси од нивна страна, лимитирана целосно, без оглед на тоа како е запишено во тој договор и како се толкува договорот од наша страна. Тоа беше внесено во работата на комисијата после шестата средба, и при тоа нашата страна не беше информирана за тоа, меѓутоа бугарските колеги почнаа да го практикуваат. Без никаков резултат завршило и прашањето за цар Самуил, кој се изучува во македонските учебници по историја за седмо одделение. Бугарската страна инсистирала тој да се води единствено како личност од бугарската историја, отфрлајќи ја идејата за мултиперспективност во учебниците. Беше застапена идејата да се на учениците да им се овозможи една мултиперспективност, меѓу другото и видувањето на тоа царство како бугарско царство од страна на современата медиевистика. Идејата да се наметне само едно видување на таа држава, всушност, резултираше со непостигнување на резултати. Заврши без резултат, целосно, и за жал покажа уште нешто. Едно отстапување од веќе подготвен заеднички текст за двете влади за заедничко учество на една ваква историска личност. Се движиме многу полека, како желка. Георгиев најави дека деновиве повторно ќе се разговара, но во помал формат. Ова беше 11-та и последна средба на комисијата за годинава. За следната се предвидени уште 5 средби. Има ли оптимизам дека сепак ќе се тргне блокадата на Софија? Не во обичајниот молк од страна на представници на бугарскиот државен врв. Изминатите денови за познавачите на состојбите може да е резултат на некаков притисок од Брисел за Бугарија да се воздржи од официјални изјави. Јован Дјорговски. Македонската влада не открива никакви детали за разговорите со Бугарија. Нетипичен неколку дневен молк од официјална Софија. Дали има сериозен напредок во разговорите или пак бугарската страна тактизира во пресред на Советот на министри идната недела? Ниту вице-премиерот Каракачанов, ниту шефицата на бугарската дипломатија Захаријева, кои речи си секојдневно излегуваа со пораки за сетот услови кон земјава, се немаат огласено изминатава недела. Дел од познавачите велат дека ваквата постапка не е изненадувачка. Поранишниот амбасадор Благој Зашов вели дека станува збор за привремено повлекување на бугарскиот државен врв и додава дека има притисок кон Бугарија, пред се од Брисел, да се воздржи од официјални изјави. Има притисок врз бугарската страна да се воздржат од натамошни изјави официјални, но не дека во Бугарија не се
не е продолжена она офанзива, така да ја наречам, на негирање на македонскиот јазик, македонската нација. И чекаат сега да се види како ќе испадне ситуацијата на пригласањето, дали ќе морат да поднесат вето или можеби ќе успеат да присвојат, односно да обезбедат некаква подршка од некои други земји членки на Европската унија. Откако Бугарија го блокираше почетокот на преговорите на Македонија, прашањето повторно ќе биде отворено идната недела за кога е закажан Советот на министри на Унијата. Во пресрет на тоа, Еврокомесарот за проширување Вархеј побара од Македонија да вложи напори и да излезе во пресрет за изнаоѓање на решение со Бугарија. Министерот Бујар Османи денеска најави дека специјалниот представник за Бугарија Владо Бучковски идната недела ќе замине за Бугарија. Османи вели дека Бучковски бил негов предлог. Се уште го правиме аранжманот, бидејќи реков дека господинот Бучковски ќе работи под инструкции и во рамки на Министерството за надворешни работи и владата, аранжманите за неговите посети и средби ги прави Министерството за надворешни работи, така да и со него, во координација со него се разбира, така да работиме за посета уште следната недела, меѓутоа ќе ви кажам точно кога ќе се утврдат деталите. Министерот Филипче најави дека се обезбедени над 800.000 дози вакцини. Од кога ќе почне вакцинацијата? Деталите ги слушаме од Сања Трајковска-Ставров. Сања, од каде ја набавуваме ние вакцината? Така, Тања, има три извора, така наречени, на набавка на вакцината. Спомена, 833.000 дози на вакцини се набавени за 400.000 граѓани. Секако, две дози идат на еден граѓанин, за да заради тоа е и разликата во бројките. Овие вакцини се набавени од преку така наречениот COVAX механизам. Меѓутоа, дополнителни вакцини ќе се обезбедуваат и уште со два механизми. Едниот вклучува директна комуникација со фирмите производители на вакцините. Веќе имаме упатено барање, спомена министерот Венко Филипче на последната пресконференција одржана попладнево, а оттаму чекаме одговор. Третиот механизам пак вклучува набавка на вакцина преку одредени европски земји, односно членки на Европската унија, веќе има пристигнато понуди од Полска и од Грција за апликација на 800.000 вакцини дополнителни. Кој прв ќе прими вакцина? Се подразбира здравствените работници и хронично болните над 65 години унија граѓани. Што се деталите за ова, предлагам да ги слушнеме и од целосниот извештај на колешката Тамара Стојкова. Првата пратка од 833.000 ковид вакцини во земјава најдоцна до март. Приоритет ким се даде на лекарите и сестрите кои работат со болниот корона, лицата над 65 години, хронично болните со белодромни и кардиоваскуларни заболувања, вработените од критичната инфраструктура и транспортот. Вакцината ќе се прима во две дози во веќе постоечките вакцинални пунктови и ќе биде незадолжителна, кажа денеска министерот Филипче. Веќе се преговара и за дополнителни 800.000 дози преку Европската унија. Понуди за дистрибуција на нови дози стигнали од компанија од Полска и Грција. Вакцините ќе се чуваат во посебни фрижидери кои од сад треба да стигнат по нова година. Целта е 60-70% од населението да се вакцинира, заради тоа што сметаме, експертите сметаат дека е тоа доволен на процент на вакцинирано население за да се стекне имунитет. Сметаме дека е најлогичен, најпрактичен и најлесен систем оваа вакцина да се додаде на тој систем, со тоа што во системот на чување складирање само ќе се додадат овие фрижидери кои што ќе ги добиеме за минус 70 температура, а за сите други магазински простори веќе имаме согласност од економските оператори да ги користиме и за оваа вакцина. Само лица во добра општа состојба ќе може да вакцинираат. Ова важи и за оние кои веќе го прележале вирусот. Децата ќе бидат исклучени од вакцинирање. Веќе после 21 ден од втората доза би можело да се очекува покачување на титерот на антитела заштитни.
кога вистински ќе дојде, ќе биде индивидуално, меѓутоа повторно ќе кажам како за секоја една вакцина после примање на втората доза, најмалку во тој период од еден месец би се очекувало заштитниот ефект на вакцината. Граѓаните со различно расположение околу ковид вакцинирањето. За едни вакцината е небезбедна, други би ја примиле без размислување. Стравот лојзе чува. Психички забегавме сите, така да тоа е тоа. Ја секоја година која примам вакцина, секоја што сум болна. А ова која примам може ќе завршам у бутел. Ја би ја примила. Би ризиковала. Набавната цена на вакцината ќе чини 10 долари, а за граѓаните ќе биде бесплатна. Протокол има Тања, меѓутоа, како што изјави министерот за здравство Венко Филипче на денешната пресконференција, истиот уште од почетокот на пандемијата не вклучува погребувањата да се вршат со оние лимени ковчези, што беше практика во изминатиот период. Токму и од партијата Алијанса на албанците денеска побараа да им се враќаат парите на граѓаните што ги дале токму за оваа намена. Со ова се отвара дополнително и прашањето дали може би постоела злоупотреба од страна на погребалните предпријатија. Ти благодарам, тоа беше Сања Трајковска-Ставров. А поради страф од коронавирусот, голем број пациенти не одат на лекар, а тоа е сериозна опасност за зголемување на бројката на болни од опасни болести. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. За 30% се намалила бројката на пациенти со лимфом во однос на минатата година на клиниката за хематологија. Докторите на оваа состојба гледаат со загриженост. Бидејќи во светски рамки, лимфомот расте, а кај нас ако минатата година биле диагностицирани 150, оваа година се околу 100 пациенти. Директорката на хематологија Пановска објаснува дека ова се должи на ненавременото одење на лекар. Во време на ковид пандемијата клиниката отворила и електронска амбуланта, каде матичните доктори може да пријават болен со лимфом. Големен лимфен јазел не представува симптом на инфекција со SARS-CoV-2 и дека пациентите не треба да се плашат и кога ќе примерат лимфни јазли треба веднаш да им се јават на матичните лекари кои понатака ќе ја спроведат диагностичката постапка. Бидејќи лимфомот е болест која што ако се диагностицира навреме е излечиво и пациентот после тоа може да има квалитетен и долг живот. Доколку седат дома и ги трпат симптомите кои ќе дојдат на нашата клиника, болеста е веќе во напреднат стадиум. Симптоми на лимфомот се намалена енергија, треска, отечени жлезди, чешање на кожата и намалување на телесната тежина без причина. Најчесто во форма на топче без болка и боја се појавува на вратот и под пазувите. На клиниката за хематологија пациентите кои доаѓаат на терапија им се прави брз тест за COVID-19 со цел да се намали дополнителен ризик. Смртноста од малигните хематолошки болести е многу поголема отколку што е смртноста од COVID. И најдобра заштита на пациентите со малигни хематолошки заболувања е на време диагноза и терапија на основната хематолошка болест. Не постои заштита од COVID за пациентите со малигни хематолошки заболувања. Според статистиката на американските хематолошки болници, пролетта кога не работеа болниците за диагностика, за болните од рак, за цели 40% и паднала бројката на болни од лимфом, за да во наредниот период има голем раст на болни од овој тип на рак. Правни лавиринти оставија редица граѓани на немилост на извршител. Со блокирани сметки со години чекаат на постапката за негово разрешување. Собранието блокирано од илјадниците амандмани на опозицијата. Сада само денеска обвинија дека ВМРО-ДПМН го блокира и Законот за здравствена заштита. Од опозицијската партија пак велат дека амандманите имаат за цел да ја вразумат власта и дека нема да прифатат носење на системски закони без консензус и дебата. Продолжуваат партиските препукувања во собранието за амандманите на опозицијата и блокирање на работата на законодавниот дом. Пратениците на СДСМ критикуваат дека опозицијата преку неодговорно и незрело однесување работи на штета на интересите на граѓаните и државата, не само со 3000 амандмани со кои ги блокира измените во деловникот, туку и со новите 500 амандмани со кои според мнозинството ВМРО-ДПМН во време на пандемија се обидува да ги блокира измените во Законот за здравствена заштита.
Функционирањето на собранието го блокираат за да не може да им се помогне на најранливите преку реализација на четвртиот пакет економски мерки. Ја кочат помошт за македонската економија, го кочат и пописот и речи си да не постои тема овде во собранието за која ВМРО ДПМН покажува конструктивност. Од опозицијата не се откажуваат од тактиката со аманманска блокада на законите и измените на деловникот. Од ВМРО ДПМН реагираат дека во 2007 година тогашната опозицијска СДСМ со 2300 аманмани за деловникот го блокирало собранието на ист начин. Аманманите поднесени од страна на пратениците на ВМРО ДПМН во врска со деловникот за работа на собранието се само резултат на насилничкото и шверцерското носење на измените на деловникот. Нема да дозволиме поголеми системски и законски промени да се носат и гласаат без разговори и дискусии, велат од партијата. ВМРО ДПМН е Левица и Алијанса за албанците поднесоа вкупно 3000 аманмани на измените на деловникот. Покрај аманманите со кои се предлагаат технички измени, има и такви со кои на саркастичен начин се исмева предлогот за работа од дома. Опозицијската ВМРО ДПМН и денеска продолжува со протестите. Во Скопје беа блокирани три крстосници, а ќе се протестира уште во 20 градови. Портпаролот на партијата Стоилковски со прашање до Заев дали знае зошто владата е токму на булеварот и Линденск. Распродава држава, народ, историја, јазик. Само затоа што му лепи раката и се плаши од затвор. Епа ке лежиш. Тука сум да ти кажам, ке лежиш. Зоране Заев, Академијата, Црквата и Универзитетот се сплотија заедно против тебе и го отфрлија твоето обезличување. Се обедини религијата со науката, Зоране, против твоето газање врз автохтоноста на македонскиот народ и твоето негирање на неговото право на историски, јазичен, културен и религиски континуитет. Ниту некој има право, ниту за тоа се разговара, вели министерот Оливер Спасовски за македонскиот јазик и идентитетот по посетата на Жеровјане, каде што изврши увид на новата реконструирана зграда за полицијското одделение. За нас како влада, за мене лично како политичар е многу важно што ќе направиме, каква перспектива ќе оставиме на нашите деца, на младите генерации. И тоа е нешто на кое што ние треба да бидеме насочени, а одговорност на една влада е што ќе прави за граѓаните и колку ќе отвара перспективи кон тие граѓани. Така да сакам уште еднаш да истакнам. Македонскиот јазик, македонскиот идентитет се нешто за кое што никој нема право и не разговара. Во ниту еден момент тоа не може да се разговара. Можеме да разговараме за сите други прашања кои што представуваат некаков интерес, меѓутоа не и за прашањата кои што представуваат наш идентитет и наш јазик. Интегра очекува опозицијските партии да се обединат во така наречен антивладен фронт за спротивставување на владините разговори со соседна Бугарија. До сега одговор од повиканите нема. Но председателот на партијата Љупчо Ристовски во разговор за Канал 5, кој ќе го емитуваме во вестите во 9, вели дека очекува победа на локалните избори во Штип, што според него е увертира во пораз на власта. Господине Ристовски, во вашата партија изгласавте меморандум за соработка и формирање на антивладин фронт. Која е целта на ваквиот меморандум? Повикувате на соработка, кои опозицијски партии барате да ви се приклучат? Че ова е сериозна и силна агресија врз овој македонски идентитетски корпус и оттука нема простор повеќе за колебање на македонската политичка сцена. Мора да се премостат сите политички идеолошки разлики кај политичките партии кои што се опозицијски во дадениот момент. И токму поради овие причини, со цел да го заштитиме тој македонски идентитетски корпус, да го заштитиме своето во татковината Македонија, македонското во татковината Македонија, ќе мора да погледнеме од повисока перспектива. Оттука ние велиме со подпишување на еден ваков меморандум за соработка и формирање на антивладин фронт, чија што крајна цел е соборување на владата на Социјалдемократскиот сојуз и Заев и прекинување на ова велепредавничка пизмен политика со која
испарува од јавниот простор македонското од татковината Македонија, ќе успееме да создадеме еден бастион кој што ќе успее да го заштити македонското во татковината Македонија. В недела предупредувачки протест на тутунарите. Министерот со најава за укинување на четвртата класа. За мене лично е нелогично да постои како класа. Во основниот граѓански суд започна судењето по тужбата за клевета и навреда против Миленко Неделковски, која ја поднесе главниот и одговорен уредник на Канал 5 телевизија Гоце Михајловски. Денеска се одржа подготвителното ручиште на кое не се појави тужениот Неделковски. Тој во 4 објави на својот Facebook профил од април годинава напиша дека Михајловски, криејки дека веќе бил заразен со коронавирусот, намерно заразувал политички лидери кои му гостувале во емисија. Миленко Неделковски во судската постапка ќе треба да ги докажува своите тврдења дека Михајловски намерно ги заразил Заев и Мицковски, дека знаел дека е заболен и намерно ширел зараза предходно зејки дека близок од неговото семејство бил заразен. Следна расправа е закажана за 4 март следната година. Михајловски вели дека со овие клевети му се нарушени честа и угледот, а во судскиот процес гледа тест на владењето на правото и правната држава. Прво, наистина ми е жал што Миленко Неделковски не собра храброст денеска да се појави во судот и како што е силен на тастатура, така исто да биде силен и во судница и ако не друго барем да се погледнеме во очи, а во понатамошната постапка и да ги докажи сите клевети што ги упати на моја адреса. Јас го тужам бидејќи ми е сериозно нарушен честа и угледот, тоа е се што имам јас во животот, немам јас друг капитал освен мојот образ и крајно е неодговорно и мора да се стави крај еднаш на таквото однесување, кој како ќе стигне да пишува на Facebook лаги и измислици, најблаго речено за било кого во државата. Ова ќе биде тест и за владењето на правото и за правната држава, може би еден бенигден случај во кој еден новинар тужи едно лице, но низ тој процес ќе се покаже како навистина функционира, особено што самиот Неделковски си се фали дека е недопирлив и дека никој ништо не му може и си продолжува со ширењето на лаги и клевети не само за мене, туку и за многу други луѓе во државата. Граѓаните се уште имаат мака од несовесни извршители, а проблемите дополнително се усложнуваат заради правните лавиринти. Катерина Капковска на темава. Правните лавиринти оставија дузи на граѓани на немилост на извршителската голгота. Блокирани банкарски сметки од неколку месеци ги оставаат без средства за живот. Неколкумина со своје јавување во Здраво Македонија на Канал 5. Низ плачење раскажуваа за проблемите низ кои минуваат. Го споменаа името на скопскиот извршител Александар Тасевски. По негов налог, велат им се блокирани сметките подолго време. Сега му одземе на лиценцата. И сега нема нас кој да не деблокира. Така да бе во Министерство за правда, бе во Комората на извршители и тие се префрлаа топката еден на друг. Така да морав да напуштам работата и да се снаоѓам како што знам, бидејќи не можам да подигнам нити плата, нити ништо. Господијата пред мене што се јави со извршителот Александар Тацевски, го имам и јас. Јас имам назгледено семе на пенсија. Нема што преспорот да го супост. Много се господена и не можам никако да ја взимам пензијата. 8 месеци се вртиме од круг на круг. За господинот Александар Тацевски не враќаат во Комора на извршители, Комора не праќа во Министерство за правда и тоа иде во круг 8 месеци. Извршителот Тасевски се соочува со суспензија откако против него Комората започнала дисциплинска постапка за трајно одземање на дозволата за работа. Затоа предметите кои ги работел остануваат во фиока. Од Комората на извршители велат дека работата е заглавена во Управниот суд, бидејќи се уште нема разрешница по тужбата и жалбата кои ги поднал Тасевски. Со оглед на протекот на време, бидејќи тоа настанало 2018 во декември, да кажеме релативно долга постапка за разрешување овој случај, Комората во два наврати поднела до судот и ургенција за поитно постапување. За жал се уште нема таква одлука. Према тоа ситуацијата не е дефинитивно разрешена. Од Министерството за правда пак објаснуваат дека додека одлуката за трајно одземање на дозволата не е правосилна и тие не можат да назначат нов извршител. По правосилноста на одлуката на Комората на извршители, ако му се одбие жалбата, Министерството за правда ќе распише конкурс за именување на извршител,
кој ќе ги преземе предметите од извршителот Александар Тасевски и ќе продолжи да постапува по нив. Секој извршител има свој именуван заменик. Во случајот со суспендираниот Тасевски, негов заменик е Антон Чокоштанов, кој според законот е должен да постапува по предметите на Тасевски, но поради боледување, како што потврдуваат и од неговата канцеларија и од министерството, веќе подолг период не се работат на лозите. Полицијата ги продолжува редовните контроли кои од предизвесно време го вклучуваат и носењето зимска опрема. Наскоро полицијата ќе добие и засилени ингеренции да казнува и одзема возила на самото место. Деталите од Дејан Трајковски. Ако возилото ви е неисправно, ќе ви биде одземено на 3 дена, а доколку ве затекна со нерегистриран автомобил или пак под дејство на алкохол или дрога, истото ќе ви се одземе до 3 месеци. А сето тоа ќе се спроведе на самото место со ингеренциите кои ги добива полицијата со новите законски измени кои се веќе во собраниска процедура. Поголем дел од анкетираните го одобруваат законот и сметаат дека на сообраќајното дивење и хаос треба да му се стави крај. Во оваа држава мора да се воведе поголема дисциплина во сообраќајот. Сметам само на тој начин овој народ може да се дисциплинира. Тоа требаше многу одамна да се случи, право да ја кажам, пошто во градот има многу и алкохолизирани и нерегистрирани возила и хаос во сообраќајот. Во цел сообраќај е хаос. Доволно е 6 месеци да се одиме во зачката, за да има ред. Веќе 20-ти на дена сме во сезоната за задолжително носење на зимската опрема која трае до 15 март. Денеска се спроведи кампања од страна на Републичкиот совет за безбедност и сообраќајната полиција, каде што на возачите им сукажа важноста и позитивните ефекти од истата. Тие апелираа за безбедно патување во зимскиот период. Зимска опрема, како се користи, имаме напред потребни информации. Апелира задолжително употреба и користење на зимска опрема. Задолжително зимска контрола и подготовка на моторните возила. За ништо на патиштата да не ги изненади. Да не ги изненади дожд, снег, лизгав коловоз и слично. На возачите ќе им поделиме едукативен материјал со надеж дека ќе влијаеме кај нивната свест, ќе ги натераме да бидат повнимателни и во овој зимски период. Само изминатата недела се случиле 76 сообраќајни несреки, каде што едно лице го загубило и животот, а значителна и материјалната штета од судирите. Полициските контроли и понатаму работат со засилено темпо, а во изминатото денонокие санкционирани се речиси 250 возачи само во Скопје. Во недела предупредувачки протест на тутунари во Прилеп, а ако нема средба со министерот и не се исполнат барањата за нормални откупни цени, од понеделник генерален штрајк на тутунарите со блокади на патиштата низ цела Македонија. Укинување на четвртата класа при откупот на тутунот за да се зголемат просечните откупни цени, најави министерот за земјоделство. Правно се бара начин како ова да се направи преку измена на правилникот за да се намали незадоволството на тутунарите од ниските просечни откупни цени. Сегашната цена на четвртата класа е 80 денари, што многу влијае на нискиот просек, а со неизиното укинување, најниска класа по која би се откупувало би било третата класа со 155 денари за килограм. Се размислува заедно со екипата од секторот што го покрива делот на производство на тутун, да можеме да укинеме и четвртата класа, што за мене лично е нелогично да постои како класа, но ево тоа останувам да видиме правно и со луѓето од екипата како да се изведе. Паралелно со средбата во Министерството, во Прилеп се одржа средба на иницијативниот одбор, составен од тутунари од сите производни региони, кој едногласно одлучил во понеделник да има предупредувачки протест во Прилеп, а ако не се подобрат состојбите, од понеделник да се прави генерален штрајк низ целата земја. Значи минимална цена од 200 денари, просечна цена на ниво на ланската реколта од 220 денари. Да се исклучи четврта класа од проценка на тутуно, да се откупат сите количини без разлика дали се по договор или не, од битоците дали се во просек во сите класи поголеми од предпоценти. Министерот барањето за средба со иницијативниот одбор на тутунари не го одби, но ја отворли можноста за воведување гарантирана откупна цена од 200 денари, која доколку не се постигне, разликата да ја доплати државата.
По рекламите следува ново издание на емисијата Само интервју вечерва на Гоце Михајловски, гостин му е Тито Петковски. А ние ќе се видиме во вестите во 21 часот. Пријатна вечер.